пат со дополнителни 5,3% покачување согласно новата методологија на СДСМ која што беше направена, но не верувам дека многу среќа би имало кај пензионерите, бидејќи околу едни ќе добијат 600 денари покачување, други пак до 3000 во зависност од нивната пензија. Се согласувате вие со ваквата методологија? Не, јас веднаш реагирав уште нели кога не беа излезени проценти, иако знаевме моделот на законот кон што носи, бидејќи ги зима нели оној модел од 50% од пораста на трошоците за живота, 50% од покачување на минималната плата, кој што знаевме дека ќе води кон токму тој процент од сега 5,3 нели што ќе биде исплатен мартовската пензија во на 1 април. И знаевме дека води кон такво нешто и за жал мора да потенцирам дека и да знаат граѓаните дека две третини од нашите пензионери, односно над 220 000 пензионери во Македонија, земаат по 20 000 денари пензија. Така да, значи, тоа е голем процент кој ќе добиат не повеќе од 1000 денари или 750 евра, да оставија некоја нели просечна, што ќе се зголеми, така да навистина најголем дел од пензионерите не се задоволни. Сме на терен, разговараме со нив и прашањето кон нив поставено и јас како министер нели во разговорите, кажува дека ова е буквално поранување на трошоците за живота, не покачување како што нели треба да биде реално, така да бараат, имаат барања, знаете дека се излезени и полиците, има иницијативни одбори, постојано и комуницираме да навистина направиме модел кој што на нив ќе им значи зголемување на вистински на пензиите, не вака како што е овој модел. Да, вие веќе презентиравте програмата со која што се представите пред граѓаните, чинам викендов го направивте тоа так. Во сабота или недела.